Штип доби нови 6 км за пешачење по Кребрегалница. Толкова моментов е вкупната должина на пешачката и велосипедска патека, која почнува од ново село и завршува во населбата Балканска. Таа ќе биде шеталишта за штипјани, највеќе ќе добијат жителите на населбата 8 ноември, потоа на населбата Сењак и населбата Баби. Но посебно ќе ги доближиме двете населби кои граничат со оваа населба, а тоа е населбата Македонка, каде луѓето досега мораа да одат преку населбата Железничка за да стигнат во градот. Ќе се направат и два моста. Тие веќе постојат, но ние ќе ги прилагодиме за пешаци. Тоа е во населбата Македонка и во населбата Балканска. Значи тоа е втора фаза, третата фаза е од населбата Балканска до селото до населбата Старка Рорман, ќе биде завршена идната година. Сега е поставен само асфалтот, а уредувањето на овој дел допрва седи. Наредниот период планираме значи поставување на урбана опрема и осветлување. Оно осветлувањето ќе го направиме на малку подруг начин од она што е направено овие 2,5 км до ново село, затоа што бевте сведоци на вандалско уништување на урбаната опрема, меѓу кои на уличното осветлување, така да сум убеден дека со ова ќе комплетираме патеката. Изградбата на патеката општината ја чинеше 300 000 евра поевтино од планираното. Инвестицијата е некаде околу 200 000 евра. Да кажам дека проектната вредност на овој објект беше 500 000 евра, но не успеавме со една транспарентна јавна набавка, со мобилизирање на голем број на компании, со јавно истражување на пазарот да добиеме изведувач кој ја намали цената на 200 000 евра. А верувајте дека максимално евтина цена добивме, а максимален квалитет на изведбата. Проектот пешачка и велосипедска патека во Штип започна во 2014 година, кога беше изграден делот од ново село до 8 ноември. Ова место во летните месеци интензивно се користи за пешачење и рекреација, а од сега од 8 ноември кон Караорман ќе може да се користи и за возење велосипеди.